Сака ли некој да гурне скопскиот аквадукт кој е заштитено културно наследство од прва категорија? Насилно извадени тули и камења од 10 носечки столбови на аквадуктот е сликата на која пред 2 дена наишле од градскиот конзерваторски центар. Како што вели директорот Чапкановски, и додека работеле нивни екипи на аквадуктот од 3 до 7 овој месец на истражување на пропустливоста на влага поради појава на пукнатини околу древниот водовод, забележале дека има оштетувања, но последниве биле многу поголеми и поопасни за овој споменик на културата. На 17 забележавме дополнителни оштетувања, уште поголеми од претходните. Подготвен извештај, овој повикани се службите инспекцијски од управата за заштита на културно наследство, составуваат записник од страна на овој нашето министерство се повикане полиција да создаде увид на оштетувањата, па понатаму постапката да се види кој е тој што ги предвикува самите оштетувања. На локалитетот наидовме на импровизирани огништа. Чапкановски се сомнева дека тие се направени од диви копачи за да се згреат во доцните ноќни часови додека од темелите на аквадуктот сакале да извадат злато, но остава и стражните органи да откријат. Од управата за заштита на културното наследство го чекаат извештајот од терен од кој ќе се утврди обемот на штетата. Најкасно иднава недела, понеделник, вторник, ја мислам дека ги имаме конкретните оштетувања на кои позиции, во кој обем, и ќе знаеме зашто тоа било, на некој начин ќе имаме приказна за ситуацијата. Оштетувањата на носечките столбови на аквадуктот од Министерството за култура ги осудија како вандалски чин и најавија превентивни мерки за заштита и полициско обезбедување на локалитетот, на кое денеска најде и нашата екипа. Од МВР велат дека превземаат мерки за расчистување на случајот со засега непознат сторител кој ги оштетил столбовите на аквадуктот. Истражувањата кои градскиот конзерваторски центар ги вршел овој месец на локалитетот се вовед во проект за негова санација и конзервација кој треба да започне идната година и за кој веќе се обезбедени средства, изјави заменик министерот за култура Лазовски, кој исто така дојде на објектот.